Почитувани, добар ден. Стартуваме со црвена линија. Градењето на нови објекти без соодветно планирање на зелените површини доведува до намалување на квалитетот на живот во урбаните средини. Недостатокот на зелени површини влијае врз здравјето на граѓаните, квалитетот на воздухот и микроклимата во градовите. Се гради, ама за кого? Во време кога урбаните средини се соочуваат со зголемена изградба, прашањето за зачувување и одржување на зелените површини станува се поактуелно. Јавното зеленило и парковите во градовите стануваат мислени именки. Зошто дозволуваме и тие малку зелени површини што ги имаме полека да исчезнуваат, наместо да се зголемуваат? Еве неколку информации. Ниту една урбана општина во Македонија не го исполнува стандардот од 25 метри квадратни зелена површина по жител. Скопје има просечно 8 до 12 метри квадратни зеленило по жител, а некои општини и помалку. Во последните 10 години урбанизацијата е зголемена за 30%, а зелените површини се намалени за 15%. Граѓаните најчесто се жалат на недостиг од паркови, игралишта и чист воздух. Невладините организации барат итно донесување на законот за просторно планирање и мораториум на нови градби, додека не се воспостават јасни критериуми. Затоа денеска темата во црвена линија е: дали би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање? А кога сме крај прашањата кои што ги поставува црвена линија, како и секојдневно што секогаш ви укажувам, не заборавајте да бидете активни и на Инстаграм анкетите на црвена линија. Доволно е да не заследите на нашиот профил црвена линија, како и профилот на Телма телевизија, и веднаш да кликнете на Инстаграм стори, каде што се отвара анкетното прашање. А за денес анкетното прашање е: дали вашата општина има доволно зелени површини? Како што гледате, имате две опции за одговор да, не. Кликнете на вашиот одговор. Секако ќе ги сумираме резултатите во проценти и ќе ги соопштиме кон крајот на црвена линија. Во продолжение, добре дојдени сте сите и драго ми е што во последно време во црвена линија се вклучуваат и гледачи кои што за прв пат добиваат желба да одговорат и активно да учествуваат во дискусиите, кои што се најчесто од темите врзани за она се што не обкружува и засега. Па така и денешната тема, верувам дека ќе ве активира и како ќе споделите одговори, ставови и она што го забележувате како граѓани пред се на телефонскиот број 02 307 005. Повторувам постојано, ќе продолжам и во ова издание, особено за оние кои што ќе дебитирате во црвена линија. Имајте во предвид дека едно од најважните технички правила е штом ве превземат од режија по вртењето на телефонскиот број 02 307 005 целосно на 0, нека е намален тонот на ТВ приемникот. Од проста причина, кога зборувате само телефонски со мене, без да го слушате тонот и она што оди од телевизорот, подобро ќе се слушнеме, нема да имате чувство дека не сте вклучени во црвена линија, а сега уште помалку нема да имате чувство дека некој друг наместо вас зборува. Да ве слушнеме вас и вашите одговори во овој момент, како што гледате темата, односно централното прашање на црвена линија е поставено и на екраните. Дали би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање? Добар ден. Ало? Добар ден, во црвена линија сте. Фало, добар ден. Добар ден. Видите, за зелените површини сакам да кажам. Еве, ја еден пример сакам да ви кажам. Вие сте телевизија, новинари, достега не сум слушал, не сум видел, али еве че да не сум многу паметен, али 20 како што прави Жолтопанско поле, у паркот што се прави таа џамја со неколку години еве досега, дали има таа дозвола и кај се гради. Значи на зелена површина. Тоа е факт, број 1. Земете камерите, идете уште одма и да видите што се работи. Друга работа, ја кај што живеам, сум се представил кај живеам, сега нема да го кажам тоа,
Дојдете да видите, направо човек од ресторан, нема документ, нема ништо, ги измајали, опа, ика, ваке, свадби се прават, нема проблем. Тоа е пред неколку време, ја го спомнав што сакаат да изградат и да легализираат за 1 евро некогаш, као се градени куќите пред 40 години. Јас сум уште у легализација. Ова држава бара кредити, зима пари, а од парите бега. Од парите бега. Значи по 1 евро квадрат, јас ги платам 3. Ова е втор, па што го спомнав. Значи, зелената површина... дали ова ве молам анкетно прашање, дали во вашата општина има доволно зелени површини? Нема. Јас сум измеѓу бутеови чај, нема, да не се лажи. Големо благодарам. Со вас и го започнуваме практично ова денешно издание на Црвена линија, поточно дискусијата која што верувам ќе биде исклучително богата. Добре дојдени сте сите, доволно е да го завртите телефонскиот број 02307005. И добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Добар ден, убав ден си на... Убав ден и вам секако. Многу пати јас реагирам за оваа градба тука кај нас во центар што се прави. Сега е почнато да се прави нешто што се скалите излегуваат на самиот тротоар. И сега ако некој поминува со точак, тешко на него. Или тој ќе настрада што треба да излезе, или тој со точакот. Не е битно, еден ќе погине. Ќе погине, глупо се изразив, се извинувам. Значи, зеленило во центар, знаете колку има, нема ни по квадрат на човек. И тоа што го има, ај покрај тоа што него косат не е ни битно, меѓутоа го нема. А се гради ненормално, не да ќе подржам мораториум, значи, во моментов да се донесе таа одлука, доставиш ова што е се почнато да се затвори, да се изгаси, тоа да не се работи више. Колку станови се изнаправија во Скопје, значи Скопје стана држава Македонија. Кој од каде дојде во Скопје, дојде. На што личи ова, не знам и јас. Премногу е, што е премногу е. Значи, ви посакувам убав ден и се најубаво. Благодарам. Сега кога ви посакуваме и ние убав ден, но се уште во текот на овој ден, во овој момент, трае Црвена линија и топло препорачуваме да останете со нас, бидејќи допрва ќе слушаме одговори, ставови и мислења од гледачите кои што ќе се вклучат. Ги слушнавме првите две вклучувања, односно гледачката и гледачот, па сега очекуваме и од вас да слушнаме еве дали би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање. Секако Црвена линија го поставува и во живо прашањето дали во вашата општина има доволно зелени површини. Добар ден. Ало, добар ден. Па дали во вашата општина има доволно зелени површини? Се слушаме ли? Да, еве, ве прашуваме. Има доволно површини, зеленило, ама него ни косат, па кој ќе ги искосат висока тревата па скапува, кој ќе видиш пуво нека него косат. Ајде сега за овие градбиве. Јас се чудам зашто е напаѓат општина Чаир. Стално се мешат на општина Чаир. А општина Чаир не им се меша на другите како градат, дали имат и ви градби или нема. Општина Чаир све е диво градба. Зошто? Затоа што таму почвата е испитана, све е долу камен, карпа. Значи, местото стои на карта цела општина Чаир. Од земјотреси е испитано, е безбедно. Дозвола не треба, комунали не треба да се плаќат, патеки меѓу зградите нема потреба, затоа што заштитени се од пожар во самата градба и така све е безбедно. Не знам што... Еве кажете ми дали вие лично би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање? Јас ако би ме прашал некој мене, ја би све направил чистка. Чистка. Сите тоа злоупотребата, нема често ништо направено во град Скопје. Све е то, како да кажам, нати дај ми да заграбат пари, утре нека се урева. Така, благодарам за одговорите, учеството, продолжете и вие да не гледате. Се со цел да слушнеме и останатите гледачи какви одговори ќе дадат во текот на ова издание на Црвена линија. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете ве слуш...
Дали би поддржала мораториум за на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање? Да се донесе нов закон за градба. Јас би подпишала со двете раци мораториум. Затоа што од тие градби што се градат кој каде стаса и на кој каде му одговара, мојата куќа се распадна и виќе сега се чудам ја дека ќе живеам. А зеленило нема никакво. Никакво зеленило. У центарот на градот у Штип нема зеленило, само куќа до куќа, една до друга. Старите куќи ги рушат, нови градби се никнуват, нови згради никнуват и просто ќе не може и да се дише во оваа околина. Значи, не е потребно толку многу градби за да има во еден град. Потребно е и паркови да има, и зеленило да има. За луѓето да дишат кислород, а не да дишат јаглен моноксид од колите што врват секој ден по улиците и го загадуваат воздухот. Ово е секој пат било, напред не беше така, да беа разделени куќите една од друга, а сега се начачкани како кибритарка една до друга. Значи нема простор, нема циркулација на воздухот, а не зеленило да има. Какво зеленило? Зеленилото е тамока. Благодарам многу за одговорите. Една напомена секако за оние кои што особено прв пат ќе се вклучите во црвена линија. Внимавајте и тајмерот, 90 секунди се секогаш предвидени за едно вклучување. За оние кои што може би ви е многу полесно или може би нема да успеете да се вклучите во црвена линија, решението е да не заследите и на Facebook. Профилот е Црвена линија секако и профилот на Телма телевизија. Паралелно на двата профила се објавуваат темите секогаш за кои што говориме со вас. Па еве како изгледаме на Facebook. Дали во вашата општина има доволно зелени површини? Пишувајте коментари. Секако наскоро по неколку гледачи и вклучување ќе почнеме и со читање на овие одговори кои што ги давате на Facebook. Добар ден. Добар ден. Убав ден, во Црвена линија сте. Јас се јавам од Кавадарци. Така, еве каква е состојбата со зелените површини во Кавадарци? Минимална површина со зелена површина, ама сите граѓани на Кавадарци плаќаат јавно зеленило, кое што го немаме. Значи, плаќаме, а го немаме. Имаме две мали парчиња во центарот на градот, сето друго е урбано, едино градскиот парк кој што е настрана од градот. Не е во градот. А секој водомер плаќа зелена површина и јавна хигиена, која што хигиена, а нема целиот град. Сега тука Митко Јанчев да се јави и да каже зошто се плаќа јавна хигиена и јавно зеленило, а го немаме. Еве, вие лично дали би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање? Не би поддржал. Добро. Благодарам за јавувањето и секако еве што од ваш агол ни предочивте за Кавадарци и состојбата таму. Продолжете да не гледате, секако ќе потсетам сите вие кои што ви се чинат малку 90 секунди, додека трае Црвена линија, сте добре дојдени повторно да го завртите нашиот број за ново повторно учество. Добар ден. Ало? Добар ден, ќе ве замолам малку погласно. Ало, добар ден. Добар ден, во Црвена линија сте. Голем поздрав од Битолчани и Битола. Поздрав и од нас до Битолчани. Па еве каква е состојбата со зеленилото во Битола? Беше добро, вака со зеленилото и не се гради многу. Тој некако е забораен град Битола, го забораја. Како Слепоцрево остана некако, а беше многу убав град Битола. Порано имаше многу зеленило. Јас не сум да се
гради така како текни му, да се гради со закон. Затоа што не е добро да се задушува со бетон и така натаму. Меѓутоа во Битола се дојавија други проблеми тешки наши. Сега депонија да се правило покрај рек, што нас рек години не труе. 50 години сме труени од рек. Вие не знаете што тргаме. Секогаш сме на протести, си играт мајтап со нас луѓето. Градоначалникот и сите таму натака. И од власта ги спречуваат да одат на протести луѓето. На кој зошто и депонија? Од 18 општини секој ден камионите да носеле ѓубре овде. Не е убаво вака, место да направат нешто, тие нас да ни носат ѓубре. Тој што го предложи ова, нека си го земи во дворот ѓубрето. Многу ви благодарам што ме сослушавте, ви благодарам и голем поздрав од Битола и битолчани. Сите сме многу навредени. Благодарам многу пред се за вашите одговори. Поздрав секако и до битолчани кои што не следат денес. Подсетувам дека централно прашање и тема во црвена линија дали би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање. Секако во анкетата која што е објавена и на Instagram Story, за следете не, ве подсетувам, учествувате во неа и ве прашуваме дали и во вашата општина има доволно зелени површини. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Моја ученичка. Еве, има ли доволно... Ученичката моја се викаше на твое име. Да, драго Таа е ми. медицинска сестра. Така, еве да ни откриете таму кај вас дали има доволно зелени површини, дали вие лично би поддржале мораториум Слушајте, на градба? јас сум од Биџево. Таму има зеленило. Да дојдеш кај нас ќе видиш, има ти чинар 100 годишен, има ти зеленило. Кај куќата моја има ти река и зеленило, разни растенија. Милина, да дишиш чист воздух, здрав воздух за дишење. И во другите села, покрај селото моје, во Ложанино, што се викат, и Драсајца, и тие села. И во на Караорман. А во Битола, што кажуваше да битолчанката, ја студира во Битола. И Битола имаше површини тогаш кога студирав јас руски. Ама сега не е како порано. Сега граде згради и нема пробив на воздухот. Од зградите воздухот не може да се движи. Така е, или? Точно е така? Така е, добро, зајте, тоа е темата да слушаме. Еве, вие би поддржале ли мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање? Не, треба да се донесе. Да мислят дека со тоа се загадува. Благодарам многу за учеството и сега го продолжете и вие да не гледате со оглед на тоа што продолжуваме понатаму со останатите гледачи. Па добар ден. Подсетување ве молам по вртењето на 02307-005 задолжително намалете го целосно тонот на ТВ приемникот, за да кога ќе ве превземат од режија немате чувство дека не сте вклучени и да не се исклучувате. Добар ден. Добар ден, како се? Добри сме, благодарам. Добри сте? Добре сум, благодарам. Вие како сте? Ја одлично. Овде Кирошима, Зафировски, Јаблан. Така, еве, од таму од каде што ни се јавувате, дали има доволно зелени површини? Зелени површини има, ама треба шума малку поише, разбираш. Добре. Да може чист воздух да дишиме. Зелена површина малку кислород дава, а дрво дава голем кислород. Така, од каде ни се јавувате? Од Татали Джерен, Епа, ето, значи од главниот град. Дали вие лично би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов план за просторно планирање? Закон. Би требало, наново. Би требало, Тинке, би требало. Дали има доволно зелени површини според вас, еве, во вашата населба? Зелени површини има многу. Само тоа још више. Кој ти каже ова, знаеш ли, Тинке? Повторете уште, намалете го тонот на телевизорот, затоа не се слушаме добро.
Ја да слушам добро, не знам ти колку ме слушаш. Добро, дали има доволно зелени површини? Еве во Тафталиџе 1 рековте дека од таму се јавувате. Ја оживам, разбираш, со друго тело. Дух, 100 тело, една нога, овде. Добро, благодарам многу. Еве една напомена, секако можеби вие мене подобро ќе ме слушнете, но и ние сакаме и како добро да ве слушнеме. И за да взаемно добро се слушнеме, неопходно е да се намали тонот на телевизорот. Благодарам за гледачот и неговото учество во Црвена линија. Добар ден. Добар ден и убав ден ако сум јас. Секако вие сте, повелете. Па вака сега. Би требало мораториум да се направи, ја не знам што е ова волкум наплив, ја разбирам да се гради. И порано не се градеше, па функционираше градот и ние живеевме како граѓани. Меѓутоа волкум наплив голем, значи да ви кажам, во сите општини, оваа децентрализација направи катастрофа. Кој како сака градоначалник, така си прави и како си сака. Значи ова става претерано, значи јас се јавувам буквално тука од Тафталиџе 1, тоа е катастрофа направено, као кинески зид е направена улица Прашка. Какво зеленило? Зеленило кај мене. И кај мене у дворе шума, не се гледа куќата, меѓутоа затоа ностоп пред врата ми се паркират, мислат дека никој не живее, пошто има многу зеленило. Значи луѓето веќе не знаат што е зеленило. Така да нема, само во некои дворови кај што има индивидуални куќи, така да речам, тука кога ќе видите некое зеленило, така иначе никакво зеленило, само се удрило на бетонизација. Плаќаме, значи, за зеленило во сметката за вода, од каде е тоа зеленило, веќе мене нема ништо надвор, значи од општината направено и овоа. Така да ја разбирам да се гради, меѓутоа со усол што викаат старите. Вие знаете колку празни станови овдека стојат под зградите и упорно се гради. Ја не знам дали ги градат, дали треба некој емигрант или некој од друга држава да дојдат па да живеат во овие станови, дали има некој таков план што толку многу буквално се гради и овакво. Благодарам многу за одговорите, секако продолжете да не следите. Ајде да слушаме и останатите гледачи, од таму од каде што ни се јавувате, се разбира и имате учество во Црвена линија, би ни било драго еве да ни дадете одговори и на прашањето кој што ќе потсетаме анкетно денеска на Инстаграм, а тоа е дали во вашата општина има доволно зелени површини. Ќе прашаме секако и дали сте задоволни од тоа доколку ги имате и како се одржуваат и дали вие како граѓани би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање. Добар ден. Ајде поштовање госпожа Тина. Голем поздрав до вас и почит сега. Поздрав до вашата екипа, благодарно што ме уклучија и јас да фрлам некој лав муабет. Еве од Ѓорче се јавувате, нели, така да чуеме еве како ќе ви кажам за Ѓорче. Јас мораториум би предложил за да не може секој како ќе му текне да се досели во Скопје. Зборам за Скопје, пошто сум јас скопенец пред 65 години. Таа пословицата вика, некоја мајка дете ако го бара, во Скопје ќе најде. Па Скопје пренатрупано. После збориме дали многу згради се направи, дали имаме зелено. Само мораториум, да не може кој како сака земи куферчето, жената, децата или ова, дојди во Скопје. Тоа важи и за другите градови, за Битола, Стромитава, да не може кој како ќе му текне, како ќе сака ќе дојде. Значи тоа строго да се контролира жителство, да не се дава ќе подбитиш таму 100-200 евра и појќе и ќе. Зеленилото Ѓорче се труди градоначалникот, али Катанга, Лозбор, ваму ке игралиштето што е. Па никна згради, тоа беше предвидено за паркови. Какви згради, па да не одиме на Кајсаре од лева страна, од десна, какви згради никнуваат. Кој е зеленело? Кој е мораториум? Советниците им е поважно градоначалникот, тие тупови што се за зеленило, ќе гласа, два прста ќе дигнат, ајде ќе ставиме некоја зградичка на некој функционер, ќе лапниме некој санче. Све дека не се соде, пак ќе рече, мораториум, некој како сака, дојди во Скопје или во другите големи градови. Само така ќе се оправиме. Бидете поздравени.
Благодарам многу за одговорите во црвена линија. Сега малку ќе ве префрлам и на Facebook, каде што пристигаат коментари и секако до оние кои што еве сте активни на социјалните медиуми и активно учествувате во денешната тема. Ке ве замолам коментарите најчесто да ви бидат врзани за темата, нема потреба да ги коментирате останатите гледачи, секој си има право, се разбира, да даде одговор на нашето прашање и навистина од сите вас како граѓани кои што активно го живееме секојдневно во живот, забележуваме промени и бетонизација и забележуваме дека апсолутно повеќе можеби се размислува на профит отколку на просторно планирање, а знаеме дека зеленилото е она што е неопходно за да имаме подобар квалитет на живење. Ајде да почнеме со коментарите на прашањето дали во вашата општина има доволно зелени површини. Џани Гултен еве што напиша. Град би има Скопје, има урбана мафија, треба сите општини, дали може да го покажеме коментарот? Јас ќе побарам, ако не, слушнете добро. Еве, Џани Гултен напишал, град би има Скопје, има урбана мафија. Треба сите општини да се прочешлат, не само Чаир да е на мета. Треба градоначалничката секаде да реагира, не само во Чаир, него истекува мандат, па ајде да се докаже дека работи нешто. Благодарам, Џани, за одговорите и секако продолжете, пишувајте коментари и секако давајте одговори, бидете активни во денешната тема, која што верувам нема некој кој што не го засега и нема одговор токму на она што го прашуваме денес. А што прашуваме денес? Дали би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање? Добар ден. Добар ден, ако сум ја на линија. Секако повелете. Благодарам. Прво за мораториум, одамна го барам тоа, да има мораториум, да не се гради никаде, посебно во центрите на градовите. Да се излезе надвор од градот во населбите, но да бидат добро урбанизирани и може да се гради таму. Сега, во однос на мојот град Охрид, ќе кажам дека место да има најмногу зеленило, како што има најмногу цркви, манастири и други знаменитости, но Охрид паркови нема. Ќе се посветам на Скопје. Скопје на времето кога работев во паркови зеленино имаше 24,7 квадрати по човек. Меѓутоа, денеска има невика околу 7, односно 8,5 квадрати по човек. А тоа е затоа што цел град го направиме бетон, место да имаме зеленило, да имаме грмушки дрва, да имаме скверови, да имаме што се вика убав зелен град, ние го направиме Скопје да биде што се вика ругло. Место потезот на треска каде што требаше, значи да пошто се уништува тој дел, мислам да се направи голем парк и потегот на алумина да има каде да излезат скопјани, каде да може да се прошетат, да почистат да подишат чист воздух, меѓутоа не го прифатија тоа нашите политичари, се заложија за бетон. Меѓутоа бетон можеме во секое време паркот да го уништиме и да ставиме бетон. Меѓутоа нека се освестат еднаш нашите. Благодарам многу за одговорите. Искуствата од Македонија, Босна и Херцеговина и Црна Гора покажуваат дека властите кога станува збор за заштита на урбано зеленило и зголемување на неговата застапеност потфрлаат. Односно, ним им е полесно законите и урбанистичките планови да ги кројат по терк на инвеститорите наместо согласно јавниот интерес. Зелените површини и парковите се жртви на желбата за профит на градежниците, без разлика дали тие биле во Скопје, Сараево или Подгорица. А ние денес во Црвена линија ве прашуваме дали вие би поддржале мораториум додека не се донесе нов закон за просторно планирање. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, во Црвена линија сте. Тинге, ја те гледам одавно на телевизија. Добро. Од поголемо време, разбираш. Посебно со тркалот, интересна се. Зашто не дајете една кола, Богари? Може би ќе биде тоа целедната сезона. Да се навратиме. Еве, дали сметате дека ако се негува зеленилото и се намали бетонизацијата е најголема награда за жителите?
жителите треба да ми издаат убави цекиња, разбираш. Цекињата и зеленилото ствараат чудо на човечкиот организам, на мозокот. Го освежува. Сега Ало, Тинге. Ве слушаме, еве, дали сте задоволни од тоа колку има зелена површина од каде што ни се јавувате? Абе, ја со друго тело, кога го се дел се задоволувам. Јас сум комите опасен со друго тело. Ова е друго тело сега. Сегеде, еден дух со тело, една сонога со ноги. Дали би поддржале еве мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање? Не ми Дали сме се уште на линија? Благодарам многу за одговорите и сега ко почитувани ве молам, црвена линија конкретно има прашање да одговориме во оние 90 секунди кои што се предвидени за едно јавување. Навистина сакаме како граѓани да ве слушнеме од каде и да ни се јавувате и ве дали вие би поддржале мораториум на градба доколку не се донесе додека не се донесе нов закон за просторно планирање. Би сакале секако и да ни откриете еве дали има доволно зелени површини од местото од каде што ни се јавувате. Дали имате можност да уживате во навистина зелени површини, како се одржуваат истите. Тоа се темите и прашањата денес во црвена линија. Добар ден. Добар ден. Добро, јас ќе се навратам повторно на Facebook и ќе потсетам да бидете активни и тука. Ќе продолжиме со коментар кој што му припаѓа на Тихи Дон на прашањето дали во вашата општина има доволно зелени површини. Тихи Дон еве што напиша: се гради неплански, немилосрдно на сметка на зеленилото. Дали се гради за бегалци? Тоа прашува Тихи Дон, а ние ве прашуваме еве дали би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање. И еве каква е состојбата со зелените површини, дали ги има според вас доволно од таму од каде што ни се јавувате. Добар ден. Добар ден. Добар ден, се јавувам од општина Карпош. Голем поздрав до сите кои што во моментот не гледаат од општина Карпош. Живеам Карши хотел Карпош, во мојот кварт. Толку има дрва, што да ви кажам, кога ќе погледнам од 6-ти кат, уживам колку дрвореди има околу мојата зграда, околу другиот солитер. Но, секако поддржувам мораториум на градба додека не се донесе закон за просторно планирање. Добро. Имате се уште време, има како се одржуваат зелените површини? Зелените површини, ние, чујте, во овој момент, ние граѓаните од станарите од нашата зграда, поднесовме барање до општина Карпош да ни дозволи еден дел да го украсиме пред нашата зграда со свежо цвеќе, да засадиме ниски дрвца некои, за да кога ќе седнеме на клупите и минувачите што поминуваат, да уживаат во тој простор. Верувајте ми, секое утро го одржуваме тој дел и сме благодарни што општината ни го дозволи сето тоа. Но, на жалост, паркови и зеленило. Благодарам за учеството во црвена линија, за одговорите и она што го споделивте сега со гледачите. Подсетувам, време траењето е 90 секунди, го објавуваме тајмерот, за да имате увид нели како одминуваат секундите, но добре дојдени сте и за повторно вклучување. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден, Тина. Голем поздрав, во црвена линија сте. Повелете. Вака, јас сум гледач од Кичево. Поздрав до Кичевчање, еве каква е состојбата со постоење на зелени површини? Каква е состојбата? Овде состојбата е како некој хорор филм. Значи, градечна мафија се гради ненормално. Згради, функционери што биле на функција, владини представници што биле во некој министерство си прават згради
рушат се пред себе. Какво зеленило Кичево важеше за град како воздушна бања. Сега имаме депонија Дива во градот, која што понекогаш и се пали дури. Во центар во градот имаме депонија, имаме термоелектрана основна која не загадува секој ден. Значи, баш као тие згради што се градат, значи тоа е како некој големо градилиште направено Кичево. Сите се знаат кој од кого е зграда, неколку се од Муса Џафери, другите се од Фатмир Дехари, третите се од не знам кој. Ова више не го бива. Нема да не биде, кога немат никакви инспекции на терен да излезат градежни инспектори тие да видат што се прави. Која е ова зграда, дали имат маркица, дали имат предмет за работа. Никого овде вака, никому никој не одговара, сакам да кажем. Ова е едно лудило во Македонија. Па за Скопје више направено е, бетонирано е Скопје. Благодарам многу, уште еднаш преку вас поздрав до сите оние кои што не следите од Кичево. Продолжете и вие секако останете со црвена линија. Продолжуваме со вас, почитувани. Добар ден. Добар ден, Тина. Повелете ве, слушаме. Еве се јавам, јас меродавен сум да кажам за кисела вода. Ајде, колку има зеленило и сочувани зелени површини? Значи, нашиот градоначалник Орце Георгиевски се труди кај што беа сите оние депонии. Мислам, запустено све ги направи паркови. За милина имаме направено парк на шахот кај последна четворка. Да видите како беше. Сега е за милина да седнеш, да играш шах. Има табли, све на клупите, да се одмориш и да изиграш и да си продолжи. Значи милина, многу зафрлени места. Направи се, мислам, меродавен сум да кажам за Киселова, така? И реката, Маркова река што очисти градоначалникот, ако не очистеше коритото, ќе не избањаш и Птинција цела. Значи, води рачун градоначалникот. И ова ни е прашање, дали вие лично би поддржале мораториум на градба додека не се донесе нов закон за просторно планирање? Да, па нормално. Нема тука да се види и на која урбаната мафија работи. Така? И поддршка за тоа план да се донесе, да се причека мораториум, да се види кој е место за каде да се гради. Многу е битно, Тина, да кажам и Птинција последна сала направи за школото градот. Благодарам за одговорите, за учеството. Продолжете да не гледате и понатаму. Ајде да видиме што ќе кажат останатите гледачи. За оние кои што можеби подоцна се вклучите, ќе потсетиме дека градењето на нови објекти без соодветно планирање на зелени површини доведува до намалување на квалитетот на живот во урбаните средини. Секако сме сведоци на една интензивна бетонизација, така да еве сакаме од вас да слушнеме дали вие како граѓани, доколку имате можност, би поддржале мораториум на градба, додека не се донесе нов закон за просторно планирање. И секако сакаме од вас да слушнеме каква е состојбата со зелените површини од таму од каде што ни се јавувате. Добар ден. Ајде да видиме, ќе ве подсетам активна и анкетата, еве ќе ве навратам и таму, заследете на Инстаграм. И не заборавајте секако да дадете одговор на прашањето дали во вашата општина има доволно зелени површини. Доволно е да не заследите на Инстаграм, црвена линија е нашиот профил. И секако со тоа ќе имате можност да учествувате во секоја една наредна анкета. Добар ден. Се надоврзувам разговорот бидејќи не го довршив. Добро. Значи, зелените површини се искоси тревата, каде паркови и зеленило да ги наводнува површините. Ве молам, значи, соработката меѓу локалната самоуправа и паркови и зеленило некако затајува. Нажалост, наместо тревата, која што беше свежа, сега да се одржува, ја испуштаме тревата сосема да се осуши, така да не уживаме во убавините на зеленилото на нивото на општина Карпош.
Јас апелирам, значи, локалната самоуправа и паркови зеленило, односите да си ги средат, чие е ѓубрето од кантите, кој е поливањето и нашата општина сакам секогаш да биде во право светло каде живееме. Ви благодарам. Ви благодариме и ние за последно, мислам за повторното вклучување. Секако во продолжение ќе ги погледнеме рекламите, а потоа ќе ги соопштиме и резултатите од анкетата. Сега да ги погледнеме и резултатите од Instagram Story анкетата. Подсетувам за следете не профилот е Црвена линија, но и профилот на Телма телевизија, како и на Facebook. А еве на денешната анкета на Инстаграмџи како одговорија на прашањето дали во вашата општина има доволно зелени површини. Со да одговорија 29%, со не 71%. Почитувани, останува да ви се заблагодарам и за ова денешно издание на Црвена линија, кое што го создавате вие. Секако не заборавајте да се информирате и на telma.com.mk, а во продолжение останете со Телма, бидејќи следува Да си кажеме со Горан Петрески.